18-тото продолжение на Собраниската конститутивна седница на која се дебатира за избор на Комисијата за прашања на изборите и именувањата, или поточно и денес на дневен ред беше ставена дебатата околу тоа што треба да биде на дневен ред. Тиранската платформа за која пратениците од ВМРО-ДПМНЕ сметаат дека е постизборно подметната и бараат СДСМ да се откажат од неа и да се оди на нови избори. Наспроти ставот на пратениците на СДСМ, кои пак сметаат дека со расправата ни се почитува Собранискиот деловник и дека пратениците од ВМРО-ДПМНЕ дискутираат за теми кои не се поврзани со точката на дневниот ред. Тие бараат да се премине на гласање на следната точка од дневниот ред, односно избор на председател на Собранието. Молчењето на колегите од СДС и нивното неприсуство последните десетина дена на собраниските седници кажува се. А всушност и ние, и граѓаните на Република Македонија, особено сите оние повеќе од пола милион македонци и граѓани на Република Македонија што протестираат веќе два месеци низ градовите и селата, знаат дека договорено е следново, да базата на програмата всушност која ги загуби изборите на 11 декември, така наречената програма за живот, е всушност тиранската платформа, која законот за јазици, кој Македонија ќе ја направи бинационална држава, едно, и второ, базата е декларацијата со која ние, македонците, мора самите во парламентот на Република Македонија да се прогласиме како геноциден народ. Е, тоа е она зошто молчат и зошто не доаѓаат на седници на собранието колегите од СДС. Не повикувате за некои одговори. Се тоа на штета нашите граѓани на кои сите се повикуваме бараат решавање на реалните проблеми. Земјоделците бараат исплата на субвенциите. Цела Македонија земјоделците бараат решавање на штетите од невремето кое беше пред 5-6 дена. И тоа сето вие го кочите со вашите дискусии и не дозволувате формирање избор на председател на собранието и формирање на влада. Јас доаѓам од Гевгелија, пред два дена имаше референдум, граѓани се изгласа едногласно против отварање на рудници. Гевгеличани бараат, како и сите останати во Македонија, да се откочат овие процеси, да почне избор на председател на собрание на Република на Македонија и потоа формирање на влада која ќе може да се зафати со решавање на реалните проблеми. Јас да се заблагодарам за добрата процедурална забелешка на господинот Сашо Почков, а таа процедурална забелешка може да се искористат многу работи како поука. Прво, дека народот треба да се праша, а токму тоа е ние што велиме народот да го прашаме за најновиве постизборни политички измами. Значи, по истата логика по која што вие велите, велиме и ние. Второ, нема никаков проблем ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија да оди во опозиција, но повторно, господине Почков, за тоа треба народот да одлучи. Оно ист народ кој што пред 3-4 месеци одлучи ние да бидеме победничка партија, а вие да бидете втора партија. Така да не ги мешаме работите. Затоа, сакам уште еднаш да апелирам, да се вразумите како втора партија, да не ве навредам губитничка партија, да прифатите како граѓаните не одлучиле вие да бидете победничка партија, каква и постизборна манипулација да се обидувате да правите, никогаш ќе го немате легитимитетот од граѓаните. На ниво на држава изгубивте во 5 од 6 изборни единици, изгубивте во 80% од општините низ Македонија, добивте помал број на гласови, добивте помал број на пратеници и го немате легитимитетот. Единствено што треба да направите е да ги отфрлите сите постизборни манипулации, сите постизборни документи, платформи и декларации, како и да се викаат, да го прифатите вашето место на втора партија во ова собрание, а не на прва, и работите ќе бидат одблокирани. Додека од ВМРО-ДПМНЕ бараат од СДСМ да се отфрли платформата или да се оди на нови избори, од СДСМ истакнуваат дека не постои платформа и наведуваат дека не се почитува собранискиот деловник, и оти пратениците од ВМРО-ДПМНЕ дискутираат за теми кои не се поврзани со точката на дневен ред.